Сдруженијето на битолските пенсионери ја организираше музичката манифестација «Пенсионерите ПЕА 2019-та». Девет пејачки групи од исто толку сдруженија на пенсионери од девет градови. Целта на манифестацијата е дружба меѓу пенсионерите, ширење на нови пријателства, негување на народниот мелос. Домаќин и организатор на ова манифестација е Сдруженијето на пенсионери од Битола, кое е формирано во далечната 1946 година. Во оваа 2019 година прославуваат 73 години постоење. Денеска бројот на членови нешто помалку од 19.000 пенсионери станува збор за пенсионери од трите општини Битола, Новац и Могила, заради што е најголемо сдруженије во државата. Со ваквите манифестации ќе покажеме дека пензионерите се чувари на нашата културна ризница. Ние пензионерите ги чуваме песните од заборав, пренесувајќи ги на идните поколенија. Песната никогаш не се заборава доколку се пее со душа и срце. Има една умна мисла за песната. Кој пее зло не мисли. Битола, градот Пелистер, е еден од најпопеаните градови на Балканот. Изминатиот период, од една година откако е доведено новото раководство, има воспоставено одлична соработка со локалните самоуправи Битола, Новаци и Могила, како со повеќе сдруженија на пензионери. Раководството на Битолското сдружение на чело со претседателот Томе Димитровски се грижи пенсионерите од овој регион да бидат активни преку вакви музички манифестации, спортски, исто така ја покажуваат и својата хуманост преку разни хуманитарни настани, а се грижат и за негување на историјата преку одбележување на значајни настани за сдружението. Гостинка на денешната манифестација беше и Станка Трајкова, претседател на Сојузот на Сдруженија на пензионери. Забавниот живот во пензионерската организација се практикува уште од незиното формирање и најпрво за искажување на афинитети на поединци кон определена уметност, а со текот на времето созревала и идејата за здружување поради помасовно и организирано искажување на културните вредности. Така во пензионерските здруженија почнале да никнуваат културно-уметнички друштва и ансамбли кои се уште обстојуваат. Од името на градот домаќин пензионерите ги поздрави градоначалничката на Битола Наташа Петровска. На крајот благодарници за нивното учество им беа доделени на пензионерските здруженија од Битола Богданци, Валандово, Велес, Гевгелија, Демир Капија, Кавадарци, Неготино и Прилеп.